По 20 години се прави попис на книгите во Штипската библиотека. За ревизија овдешните вработени имаат пет одделенија, а истата ќе ја вршат парцијално, наместо додека работат, институцијата да ја стават под клуч. Со иницијатива на нашата директорка во 2016 година беше отпочнато да се спрема ревизија, комплетен попис, значи, на целиот книжен фонд и со одлука на управниот одбор донесовме одлука и се отпочна со работата. Досега го имаме завршено родно-крајно одделение, се работи при крај веќе и депозитниот дел. Од денес вработените во Штипската библиотека започнаа со попишување на книгите од детското одделение. За овие десетина дена, до 30-ти некаде, би требало да се биде завршено и важно е за корисниците, поготово за децата, да знаат дека нема да можат да изнајмуваат книги во овие денови, оваа недела, можат да се враќаат. Значи, сите оние кои имаат изнајмено би можеле да вратат, со тоа што оваа недела нема да може да изнајмуваат, додека да се заврши целата работа, знаеш. Инаку во Штипската библиотека има околу 450.000 монографии по список, но колку реално од нив се по рафтовите ќе се знае по завршување на ревизијата.